Говорена и изложбата Штип во минатото, изложба што ја организираше фотокино клубот Ванчо Преке при Народна техника во Штип. На отварањето зборуваше Ленче Патраклиева, секретар на Обштинската конференција на Социалистичкиот сојуз. Човекот е существо кое вечно трага по своите корени и по корените на градот во кој се родил и го свил своето семејно гнездо. Другаруваме, твориме, самоуправуваме, тагуваме и се радуваме со и во својот Штип. И нередко се прашуваме, каков ли ни беше градот во деновите пред години? Што лик имаше во минатиот век? Како ја преживеа? Како обстоја во суровата Втора светска војна? Како Штип се обновуваше и растеше во годините на социалистичката револуција? Останале за овој град бројни пишани документи. Останале на стотици драгоцени фотографии и негативи на кои е насликана неговата лична карта во времето пред години. Вредни, ненаметливи, тивки работливи луѓе со окото на фотокамерата го бележеле животот и растежот на градот. И така со детении, и така со векови. Лежеле тие драгоцени фотографии, фотографски материјали во приватните архиви на влюбениците на фотографијата. Се до овој миг останале тие сведоштва на еден растеж далеку од очите на нашиот човек и покрај повремените напори на историчари, научни работници и други ентузијасти, сите тие драгоценности да се најдат на едно место, низ една единствена изложба да ја разгалат нашата носталгична душа. Конечно пред една година, председателството на фотокино клубот Ванчо Преке формира одбор за прибирање на стари фотографии и отварање на прва изложба од ваков вид кај нас. Започна макотрпна и тешка, но во исто време благородна истражувачка работа. И еднаш се отворија приватните архиви, на старите штипски мајстори на фотографијата. Се отворија фототеките на Сдружениот труд. Приватните колекционери ги понудија своите дела. И така се создаде историски значајно дело за растежот на Штип низ векови. Се создаде можност постарите носталгично да се присетат на својата улица во која ја доживеале првата младешка љубов, на зградата во која поминале дел од својот живот, на парковите во кои наоѓале одмор за својата душа. Се создаде прилика за помладите генерации ни слика и збор да го проследат чекорот од 7 мили на својот град. Со отворањето на оваа драгоцена изложба, приредувачите на истата порачуваат дека со овој чин трагањето по стари драгоцени фотографии не е завршено, како што не е завршена ни богатата историја и бурниот творечки развој на нашиот Штип во слободна социалистичка Титова Југославија. Ја користам оваа прилика пред да ја прогласам изложбата за отворена на нестарите штипски мајстори на фотографијата Панче Мировски и Методи Медарски, да им врачиме благодарници за вложениот труд во областа на фотографијата. Го молам председателот на организационниот одбор на изложбата, другарот Александар Донски, да ги врачи благодарниците. Ова е снимено на 8 ноември 1985 година на Радио Штип, а снимката представува говор на свеченото отварање на изложбата Штип во минатото од Ленче Патраклиева.